Билингвализмот или двојазичноста значи способност да се говори и размислува на уште еден јазик покрај мајчиниот. Наголемо се води дебата за и против оваа тема, но секако глобалното општество и глобалното живење го наметнува тоа. Ние утрово одлучивме на тема билингвализам да побараме совети од логопед, па затоа ја повикавме на Skype Јулијана Секуловска, инаку специјалист клинички логопед и пријателка на Македонија на утро. Добро утро, Јулијана, благодарам за позитивниот одговор за гостување во Македонија на утро. Добро утро, благодарам за поканата. Имаме актуелна тема која што ја почнуваме вака. За или против билингвализмот, вечна тема на дебата. Што велат логопедите за ова? Билингвизмот, по дефиниција, представува способност да се употребуваат два јазика, но без видлива склоност кон едниот. Ова мораме да го разграничиме, затоа што имаме често недоумици и можеме да слушнеме од најчесто од родителите кои што се среќни баш поради тоа усвојување на два јазика во ист период. Но во суштина не представува билингвизам само ако детето ги познава јазиците или ако детето употребува одредени фрази, зборови кои што ги слушнало, дали преку екраните, дали од средината каде што се наоѓа. Значи, да разграничиме. Билингвизмот е способност да се употребуваат два јазика без видлива склоност кон едниот. Често ги слушаме дечињата со англискиот јазик во секојдневниот говор, но тоа се само фрази кои што ги слушнале од одредени цртани филмови, од одредени приказни кои што ги слушнале, од одредени емисии кои ги слушале на екраните, дали тоа ќе биде телевизор, таблет, мобилен телефон, игри, цртани филмови кои што ги слушаат на странски јазик, што е во суштина денес проблемот не се веќе еден јазик како кој што се усвојува напоредно мајчиниот јазик. Веќе имаме повеќе јазици кои што се достапни на децата преку интернетот. И вчера, истражувајќи на оваа тема, на интернет пребарувач напишав на кирилица билингвализам и првата реченица како резултат која што ми излезе е најубавиот подарок кој може да му го дадете на детето. Речиси сите надписи беа во корист на познавањето повеќе јазици. Но што мене ме интересира, дали е навистина така во пракса? Во праксата, за жал, не е така, затоа што не можеме ние да ги генерализираме сите деца. Секој дете е индивидуа за себе. Првенствено, немаме сите еднакви способности кон усвојувањето на говорот. Можеме ние билингвизмот да го поделиме на ран и доцен билингвизмот. Раниот билингвизам настапува до 4-та година, а доцниот билингвизам почнува од 4-та година. Која е разликата тука? Имаме семејства кои што родителите говорат различни јазици. Во таква средина децата кои што растат, значи ќе имаат баш природен процес на усвојување на билингвизмот, односно природен процес на усвојување на двата јазика. Што значи веднаш по самото раѓање на детето ги слуша истовремено двата јазика со ист интензитет и од мајката и од таткото. Нормално сега, тука имаме разлика колку проценти во текот на денот ќе услуша едниот јазик, затоа што најчесто мајката е таа која што останува со детето подолго време во текот на денот, таткото дали ќе на работа, дали ќе има други обврски, така да можно е да биде мајчиниот јазик, ќе го напоменам мајчиниот јазик, затоа што мајката е таа која што го учи детето на говорот во текот на денот, како што напоменав, е подолго време со детето, малку може да биде детето наклонето повеќе кон мајчиниот јазик, затоа што повеќе е изложено на него, повеќе го слуша тој јазик, што не значи дека јазикот кој што го говори таткото ќе биде занемарен. Исто значи напоредно веќе се очекува околу година, година и пол детето да ги има усвоено двата јазика. Тоа е прав природен значи билингвизам. Но доколку имаме усвојување на јазик од средината, на пример наши македонци кои што живеат надвор од Македонија, тие мора да го употребуваат службениот јазик. Во тој случај, значи детето
верувајте дека имаат можност децата да селектираат, значи буквално на кое место кој јазик треба да се говори. Со тато кој јазик треба да се говори, со мама кој јазик да се говори, или доколку се во друга држава да живеат родителите со детето, детето да разграничи кој јазик ќе се употребува во градинката, надвор, значи во буквално социјалната средина си го прави тоа. Му прави подлога на детето да ја направи таа дискриминација каде кој јазик треба да се говори. Зборуваме, значи, дете кое што ќе се роди во таа средина, значи, ќе расте со таа разлика во јазиците и ќе има доволно период за да ги усвои јазиците. Зборуваме за ран билингвизам. И за темата сакам да проговориме од неколку аспекти. Едната е, да речеме, ненамерното учење на друг јазик следејќи странска детска програма, и доколку ги прашате родителите зошто го прават тоа, ќе кажат имаме недостиг на домашна. И ако сме реални и искрени, ќе кажеме дека единствено македонската радио телевизија е телевизија која што има детска и образовна програма која што е соодветна за одредена таргет група. Прво морам да ви честитам, да, секако се согласувам со вас. Македонската телевизија е се уште единствена која што има образовна програма на македонски јазик и се радуваме што се уште можеме да ги видиме на националната македонска програма оние стари емисии што беше како Бушавата азбука и одредени други детски програми. Благодарни сме сите за тоа. Што се однесува за можноста, нели, сепак зависи до нас родителите, затоа што ние сме тие што ќе им приуштиме, што ќе им дозволиме на децата да гледаат, да слушаат. Затоа што преку слушањето се развива говорот. Што ќе слуша детето, тоа и ќе говори. Не би се согласила со тоа дека најлесно е да кажеме дека немаме опција. Напротив, децата можат многу да учат со најважниот момент во развојот на детето, живиот говор, што треба ние како родители да го сервираме. Недостатокот на време е проблемот. Недостатокот на време затоа што родителите се премногу окупирани со нивните работни обврски кои што ги имаат децата, се оставени за жал сами на себе, дали ќе бидат во дневен престој во училиште или во градинките се буквално повеќето време од денот. Така да, тоа ни недостасува на нас. Живиот говор ни недостасува. Треба повеќе да зборуваме со децата. Значи, повеќе да поставуваме прашања. Децата се цели буквално, значи, радознали. И сакаат се да слушнат. Но најмногу ги интересираат прашањата што ќе ги постават родителите. А што мислиш за ова? А што мислиш за оваа состојба, овој цртан? Приказните кои што ги кажуваме навечер. Не мора да бидат навечер, може да биде секој слободно време кое што ќе го има родителот да го подари на детето. Детето ќе слуша како родителот чита приказна, затоа што нели сепак тие се мали, не може да читаат. Но кога слушаат одредена приказна, родителот кој што ја чува или кој што ја чита или старателот, небитно кој е, важно да имаме жив говор. На тој начин се развива мисловната обработка, значи на слушнатиот говор, па да можеме да имаме експресивен говор, значи детето да знае да одговори на истото прашање кое што ќе се постави во врска со темата која што е читана или разговарана. Што е со запишувањето на курс по странски јазици од рана возраст? Порано тоа се правеше, да речеме, од прво или второ оделение, сега многу порано. Интересно е што, да речеме, кај одредени програми за странски јазици се 0+, можеби некој ќе се зачуди зошто, бидејќи сметаат дека добро е да се носат од бебиња на курсеви за да може да го слушаат и многу полесно да го усвојат странскиот јазик. Мислам дека тоа веќе преминува во помодарство. Дека не се работи за ништо претенциозно, нешто да кажеме вау, немаме ништо во тоа, затоа што раното проговорување на кај децата на два јазици, дали ќе бидат 2, 3, 4, колку сака може, нели, зависи од капацитетот на усвојување на детето. Вие можете на детето да му дадете, значи, можност палета од јазици, 3, 4, но дали детето има капацитет за тоа? Точно, одредени деца, кои што вие ги напоменавте пред малку, нели, во врска со билингвизмот, дека се надарени деца. Да, но тие се ретки, не се сите такви, затоа и ги напоменуваме, ги именуваме како надарени деца.
имаат способност кон усвојување на повеќе јазици. Такви деца можат на вистина повеќе од 2 јазици да изучат. Но што правиме со дечињата кои што немаат капацитет да усвојат толку јазици? Тука веќе настанува она компликација што ја велиме ние од изложеноста на повеќе јазици на детето. Тука сакам да се задржиме, се извинувам што ве прекинувам, тука сакам да се задржиме, бидејќи многу често кога децата учат или слушаат странски јазик, се случува во говорот да се измешаат јазиците и тоа на прв поглед делува симпатично, но само на прв поглед. Што вели вашето работно искуство? Колку мешањето на јазиците може да предизвика проблем во изразувањето на децата долгорочно? Многу, затоа што искуството во мојата работа како единствен логопед кој што работи со нашите селеници од Македонија, баш конкретно го имаме овој модел и оваа состава кај дечињата кои што живеат надвор од Македонија со сузирот на двата јазици наеднаш кои што ги имаме. Прво добиваме израз на детето со мешани јазици, односно мешан говор, употреба на различни зборови. Тоа е одговор на интелектот на детето, затоа што се снаоѓа детето да искомбинира зборчиња од двата различни јазици кои што ги усвоило, но иако не се исти јазиците, не се исти зборовите, верувајте дека има смисла реченицата. Иако се употребени различни зборчиња. Нели сме слушале, за жал тоа го слушаме сега дури и во нашата држава, слично како нашите селеници кои што говорат во другите држави каде што отишле и го научиле јазикот кој што се говори во таа средина, од премногу изложеност на нашите деца овде што живеат во Македонија на странскиот јазик, веќе се префрлуваме оној јазик на кој што сме најмногу и најдолго изложени во текот на секојдневието, го преформулираме како наш собствен мајчин јазик. Просто тоа е еластичност на нашата мозочна функција која што ја имаме. Природно е тоа, значи никој намерно не може тоа да го направи. Буквално, значи, колку повеќе сме изложени на еден јазик, толку повеќе нашиот мозок го поприма како наш мајчин јазик. Затоа добиваме ние и во денешницата, за жал. Имам дечиња кои што се од Македонија, живеат во Македонија, учат во Македонија, но говорот им е како дечињата кои што живеат надвор од Македонија. Значи, се пренасочиле. Тоа значи дека македонскиот јазик страда за сметка на вториот странски јазик на рана возраст? За жал, значи, ние сите се наоѓаме во голема опасност, каде што треба веќе да кренеме црвено знаменце, аларм, и до сите наши лингвисти што се или професори по македонски јазик да го зачуваме, сочуваме македонскиот јазик, веќе дечињата ги слушаме надвор во социјалната средина говорат англиски. Тоа верувајте дека не е за потценување. И за да расчистиме и да не сватат погрешно оние кои што не гледаат во моментов, не сме против изучувањето на странски јазици апсолутно, но мајчиниот јазик е секогаш нешто на што треба да му се дава приоритет. Треба да се дава приоритет, секако. Да напоменам сега, имаме ние правило како да го изучуваме странскиот јазик. Убаво благодарам за оваа напомена дека не велиме ние да не учат странски јазик. Напротив, сме за тоа дечињата да имаат можност да учат, но сепак оние граници треба да ги поставиме, затоа што децата треба прво да имаат основа за мајчиниот јазик, јазикот кој што ќе го говорат дома во средината, без разлика како ќе одлучат родителите и каде живеат, во зависност од тоа од каде живеат, средината е многу битна стимулација за развојот на говорот. До 2 години, значи додека не се направи квалитетна, стабилна основа на едниот јазик, најчесто мајчиниот јазик, не би требало да имаме ние или детето да има контакт со другиот јазик. Кога ќе сме сигурни ние дека детето го усвоило првиот јазик, дека имаме добра основа, не само јазик како јазик да го разбира, туку и да го имаме она граматично созревање на говорот.
баш заради баш оној недостаток на граматичкото созревање на јазикот, често ќе слушнеме аграматичен говор кај децата. Во однос на созревањето, обично е до 3-та година, значи од животот созрева тој граматичен развој на говорот, па затоа и е тоа не сме го измислиле ние, туку научниците кои што ги прават овие истражувања, се препорачува кај децата до 3-та година да не бидат изложени на екраните, на друг јазик, затоа што најчесто, најлесно ни е YouTube. Ќе пуштиме одредени било какви цртани, небитно на кој јазик, се само детето да се смири, да се одморат родителите, но тука ни е таа, што велиме ние, замка на која што сите ние како родители паѓаме. Благодарна сум што се согласивте да проговориме на оваа тема, секако е многу обширна и затоа ќе оставиме простор и за уште едно гостување за прашањата кои ни остана. Благодарам, Јулијана, за денешниот разговор. Благодарам и вам. Тоа беше Јулијана Сакуловска, специјалист клинички логопед, со која што ја отворивме темата за оправданоста или не на билингвализмот и сепак дојдовме до оној заклучок дека апсолутно е предност да се знаат странските јазици, но многу е добро и најпаметно во раната возраст да се фокусираме на мајчиниот јазик.